Болницата Аджибадем Систина веќе шест години е официјален партнер на ракометниот клуб Вардар. Денеска во болницата пристигна и шампионскиот пехар од Ракометната лига на шампиони. Од клиниката велат дека целокупниот медицински кадар секогаш е на располагање на ракометарите. Травматологот Михајло Ивановски вели дека ќе продолжат со соработка и поддршка на македонските спортски екипи со надеж дека ќе влијаат врз постигнувањето на уште многу успеси. Што повеќе ја кажав, повеќе сме ние тука, тоа не е добро за нив, меѓутоа сме тука секогаш кога им треба. Се дружиме надвор од оваа установа, надвор од терените, така да стварно е задоволство да се соработува со. Притисок има секогаш во нашата работа, они работат од тоа, они живеат од тоа, така да кај нив си е специфична работа, така да секогаш има притисок. Значи, превенцијата и редовните прегледи се битно и тоа сега си го прават, они многу добро знаат како да се грижат за своето здравје, бидејќи од тоа зависи. Па вака, значи, оваа победа не е само на Вардар, ова е победа и на Систина. Со нас е 24/7, кога и да имаме потреба од нив, мислам, огромна доверба, професионално и надвор од тоа. Мики ми е мој драг, драг пријател и све правиме заедно, што треба секогаш е тука, добри совети и мислам дека сите играчи, не само јас, сме презадоволни од Систина.